Почитувана претседателка, почитувани присутни. Значи, на секој треба да биде јасно дека ако му дадете право на некој, во случајот за јазикот, тоа не значи дека го загрозувате своето право. Меѓутоа, знаете што значи загрозување на македонскиот јазик? Не, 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 точка беше, зборавме 2008, 2011. Кога ќе наречите џуџето од небрегово човекот кој што ја формира граматиката македонска, удирате директно по темелите на македонскиот јазик. Кога ќе го наречите Кочо Рацин џуџето од Велес, кога ќе го лустрирате Славко Јанески, човекот кој што го напиша првиот весник, детски весник Пионер, удирате во темелите на македонскиот јазик, кога ќе држите панихиди на бугарофилски дејци и каде што ќе зборувате таму дека ние Бугарите, а уствари седите вие, не зборам вие овде што сте, седите, седат дел од раководството на ВМРО-ДПМНЕ. И вие зборувате за македонскиот јазик. Зошто еднаш не станавте да речите, не е тој џуџето од Небрегово, не е џуџето од Велес, не е тој за лустрација Славко Јанески, луѓето кои што го бранат македонскиот јазик и сега се инкурирате вгради, вие го браните. Па вие го уништувате в темел. Абе, на сака луѓе.